Се бележи пораст на бројот на новозаразени со ковид-19. Речиси 300 активно болни се регистрирани во Тетовскиот регион. Откако статистиките во февруари покажуваа помалку нови случаи за разлика од претходните месеци, граѓаните како да се опуштија, па не ги почитуваат целосно мерките за заштита од ширење на заразата со коронавирусот. Да, мислам да, погледнете, маска, кој носи, дали носи, нема никој. На што се должи тоа? Па више им дојде преку глава. Година дена, тоа па тоа, тоа па тоа. Овде ништа не се почитува. Ништа, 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 ништа. Они дали, не знам дали знае што е коронавирус и локдаун. Не знае. Овој народ не знае ништа. Жал ми е. А вие не сте од тука? Па, ја сум од тука, али не сум живела овде. 13 години што у Италија сум. А една година што сум куќи. Каква е споредбата? Како се почитуваат мерките таму, а каква е тука? Таму е све друго. Овде, жал ми е. Жал ми е. Жал ми е, ова е моја земја, жал ми е. Има и дел од тоа. Не сите, али има и тоа. Да. Носат ли маска сите? Аз не знам да ви кажам сите. Гледате сами вие, дали носат или не. Кој носи, кој не носи и така. Па сега, засега има уште, се почитуваат сега. Сега, засега се почитуваат. Гледам, некој има што не носи маска, меѓутоа повеќето ги има. Така, сега ќе затопли времето, мислите дека ќе продолжат да ги почитуваат мерките, нели повеќе ќе се Младите не, старите ќе ги почитуваат, младите не. Заклучно со вчерашниот ден во овој регион се регистрирани 292 активно болни со ковид-19, што споредено со средината на февруари, кога бројката се спушти на околу 200, значи зголемување на бројките. Токму минатиот месец 396 лица оздравеле, 379 биле позитивни на вирусот, додека десетмина пациенти починале. Во првиот ден од март пак имало седум новозаразени, пет оздравени и едно починато лице.